Македонскиот олимписки комитет и Боречката федерација на Република Северна Македонија имаат одлична соработка и затоа е дојдено до овој успех кој успеа со помош на Олимпискиот комитет да обезбедиме две олимписки норми кои ни се многу значајни за спортистите и за нашата Боречка федерација на Република Северна Македонија. Тие стипендии ќе помогнат на нашите спортисти да можат подобро да бидат на подготовки. Нуров ќе прима стипендија од 1300 долари секој месец, која стипендија ќе му биде до Олимпијадата до Париз. Владимир Егоров има стипендија од 1100 долари секој месец, кој исто таа стипендија ќе му биде до Олимпијадата во Париз. Верувам дека со овие стипендии кои се дадени на овие двајца спортисти и дека со соработката на Македонскиот олимписки комитет и Боречката федерација на Република Северна Македонија, која имаме одлична, и проектите кои ги правиме за тренерскиот дел на Боречката федерација, дека ќе успееме за Олимпијадата во Париз, не само овие двајца спортисти, дека ќе имаме и други спортисти кои ќе успеат да освојат олимписка норма. И секој дека во Олимписките игри во Париз нема само да Боречката федерација да се претстави таму како учесници, дека мислам дека веќе редно време е дека да имаме медал од Олимпијадата во Париз. Имаме одлична соработка со УВВ и со претседателот Ненад Лаовиќ, кој морам да и се заблагодарам. Исто така имам одлична соработка и со Даниел Димевски, претседател на Македонски олимписки комитет, со канцеларијата на Македонскиот олимписки комитет, кој имаме доста добра соработка, кој работиме на доста проекти кои се добри за македонското борење и секако на Олимпијадата во Париз одеме на медал.